името на корупцијата, на митото, на парата, нашите деца настрагаа. Ги повикувам сите пратеници прво од опозицијата, слободно дека да го депонираат својот мандат таму кај нивниот спикер, нека излезе со народот. Немате потреба да не застапувате во ваква влада. Никаква опозиција дури. Ги повикувам сите пратеници од владеачката структура. Слободно нека го депонираат својот мандат, нека си дадат отказ. Не сакаме да ве плаќаме. Не сакаме да ве плаќаме месечно со илјадници евра. Милиони евра. Стотици милиони евра. Тошковски, ти си најодговорен за ова. Ти го лажеше целиот народ дека ќе се справиш со криминалот. Заедно со твојот јавен обвинител тамо. Жално е мајкиве во чии глави сѐ е испомешано, кои се обидуваат веќе 40 дена и солзи немаат, својата болка и да ја претворат во бес, но бесот погрешно да го канализираат. Дали вие, министре, знаете што значи погрешно канализиран бес? Дали ќе се удостоите еден од вас, било од кое надлежно министерство, макар и еден пратеник од Кочани, кои што имаме неколку, да излезе пред нашиве и да каже: „Драги сограѓани, јас веќе нема да бидам пратеник, го видов ова што се случи, со вас сум.“ Има таков? Видовте таков во овие 40 дена? Нема. Срамота! Обвинителството е тој кој што ја води истрагата. Ниедно постапување кое што сме го превзеле, најодговорно тоа, не е без да при тоа има насока од страна на јавен обвинител. Ниедно. Сите чекори кои што сме ги превзеле од прв до последен се по насока на јавен обвинител.